Еве не повторно назад и тука и мојата колешка Бети, веќе сериозно се подготвуваме за двата часа кои што би ги нуди секој работен ден од 10 до 12 часот екипата на Радио Пела во нашата програмска шема која што ние си ја нарекуваме Убав ден на со Радио Пела, односно на Радио Пела, така е Бети. Јас еве еден поздрав до Елена бидејќи гледам дека е тука. Здраво за Елена. Тука ни е Елена, веднаш ја... Така е. Како сте вие ово утро? Одлично, искрено, невообичаено утро за мене, бидејќи одамна не ја мога спивано на ваков начин и баш ми е однака пријатно и огромно задоволство ми е. Како сте вие? Па, прилично добро, бидејќи имаме еден прекрасен глас во нашето студио, тоа сте вие. Верувам дека ќе ни овозможите да го чуеме она што го имате како вокал и верувам дека ќе имаме една прекрасна емисија која што ќе ги изненади и ќе ги задоволи нашите слушатели, нашите посетители на Facebook. Радио Пела секогаш е тука, секој работен ден и токму целта ни е да ги промовираме нашите македонски пејачи и убави гласови и убава македонска музика. А ние уште од синоќа најавивме нашата Facebook страница на нашето радио дека наша гостинка е Елена Андоновска. За сите оние кои што не знаат која е Елена, а знам дека сите знаат, Елена пее одлично, Елена прави фантастични песни, знае да направи фантастични ковери кога настапува со групата Седенка и Елена знае да изгледа одлично секогаш подготвено и спремно да се прикаже на публиката. Дали е точно се во ова или јас само си додавам нешто повеќе? Благодарам за комплиментите. Многу ми дојде некако. Беше на куп така. Инаку, да, многу работам, интензивно работам и покрај тоа што работам на пењето, работам и на изгледот, секако за една жена многу важно е тоа. Така што доста од овие работи се точни, иако не сум толку навикната и спремна да слушам многу комплименти. Нема проблем. Јас би ја прашала Елена, колку и дали слуша радио? Слушам најчесто во автомобилот, искрено, кога сум дома, немам толку време да гледам телевизија и да слушам радио, затоа што во принцип се слушаат детски песнички заради моите деца и многу ретко слушам радио, меѓутоа во автомобилот слушам секогаш. Возам на возам често, така што имам практика. Добро, кога веќе слушаш радио, каква музика сакаш да слушаш? Најчесто слушам народна музика, затоа што ние тоа е дел од моето секојдневие и мојата професија, но знам да не излезе малку од шемата, да слушам нешто забавно. Слушам нова музика, мислам, обкружена сум секојдневието ми е музика. Практично јас сум и секој ден на работа сум 4 часа, интензивно со народна музика, после тоа знам малко да направам детокус со нешто друго. Ама, моето уго е навикнато да слуша се и се што, така што не правам разлика дали која музика е по-добра, па не знам дали која ме исполнува повеќе, може да биде во прашање момент или состојба нека емотивна. Добро, нашите радиослушатели ве слушнаа пред почетокот на нашето вклучување како пеете музика од странските простори, значи не само македонската музика, но пред се тука сме да поразговараме за вашата кариера. Направивте, односно создадовте нов албум кој што навистина кога се слуша, односно композициите кои што се тука, еве на пример јас кога ја слушам Запеало славе пиле, навистина буди некаква посебна емоција. Дали е тоа вистинското што сака да го работи Елена? Дека тоа е она што пред се, да кажам, база во мојата пејачка кариера, тоа што јас најмногу го сакам и оно што веројатно најдобро знам да го работам, затоа што го работам многу долги години. Така се случи да одлучам покрај оно што јас нели го работам во танеци, по кој што многу мене ми познаваат, да одлучам да работам на една плюс солистичка кариера. Така се случи 2018-та година да го изведам од прв албум, албумот кој што ме чуе на пеја, на кој што имаше народни песни, кој што дојде своја обработки,
Обработка е причина да личат на нешто, ти кажала, по-модерно, но да ме карактеризират и мене како пејач и стилот кој што јас практикувам на работа. Би кажала дека не се задоволив со еден албум затоа што има многу репертуар кој што и планирам уште да го работам и да го снимам. Тука се на плейлистата многу песни кои што чекаат да добијат аранжмани, но веројатно тоа ќе го оставам на некој природен тек да нели да се го доживе мојата кариера. Затоа и одлучив да направам едно надополнување, не би кажала дека е тоа продолжување на албумот кој што ме чуе да пеам, туку едно лично мое продолжување, затоа што е, повторно ви кажам, не се задоволив со еден албум. Тоа се случи да оваа година, односно крајот на минатата 2020-та, го изреализирам и вториот албум, албумот за пеам на Слави Пиле, што ми е многу драго и тоа што чека на промоција. За себе објавив само една песна, тоа е насловната песна за пеа во Слава и Пиле, но на албумот има 10 песни, кои што добрува јавността ќе има можност да ги слуша. Во една прилика велите дека со исполнувањето на сите овие композиции кои што сакате да ги направите со еден нов посебен аранжман, велите дека тоа би го затоплува срцето и само едноставно уште повеќе ве прави посилни во она што го работите, затоа што со препевувањето на овие композиции едноставно вие како пејач, како естраден уметник си ја задржувате традицијата македонската, си ја негувате, продолжувате да ја негувате. Секако, повторно ќе кажам, имаме еден убав македонски стил на пејање, кој што за жал некако полека се губи, затоа што имаме секакви влијанија од страна и самите ние си го, ајде ќе кажам, го пропастивме. Многу би сакала да се задржи истиот на пење и они убави македонски песни да се зачуваат и јавноста да има можност да ги слушне. Конкретно, не би кажала, за пеја во Слава Пиле песна, кога што е авторска песна на Васка Илиева, да не е народна песна, а создала Васка Илиева, но познавајќи ја Васка Илиева како да е на македонската песна, таа заслужува и така како да се интерпретираат и незините авторски дела, бидејќи практично таа е еден од сечките ликови на оној практично македонски филм пеење, треба да биде спочитувана. Затоа ја одлучив оваа песна да биде и насловна песна на албумот, тој како тенденциозно ми одговараше како наслов и одбрав неја. А општо за македонските народни песни, да, јас мислам дека ова е единствениот начин сега некако да ги зачуваме, а и малку да ги освежиме и обновиме, за да би кажала бидат и малку нови и достапни на јавноста, бидејќи веќе во на автентична форма ги имаме можност да ги слушаме и на YouTube, или за жал многу ретко медиумите ги емитуваат како такви, но ако се направи еден посовремен, да кажем, аранжман и истиот го карактеризира пејачот, да конкретно јас ке зборувам за мене, јас работам со тим музичари, мене ми одговараат и што мене го познаваат. Да речем, Александар Јуевски беше комплетен аранжир на првиот албум. Во вториот албум веќе останува и Александар Јуевски на 5 песни, останатите 5 песни ги се работи Дарко Илиевски. И се чувствува, би кажала, една разлика, бидејќи тие се секако си размислуваат на свој начин. И сакав да се почувствува малку разлика, малку освежување во вториот албум, затоа одлучи да работам со поголем тим. Имам и купно 16 музичари и водувачи, кои што се присутни на албумот. Сум 17 како вокал и уште 2 придружни вокали. Така што тимот се зголеми, а јас го добив оно што на вистина сакав да го добивам како конечен финален производ и да сакам да го покажам албумот. Одлично, ние веќе ја поставивме вашата ковер фотографија на нашата страна. Супер. Ми се чини дека има 10 песни, така? Да, има 10 песни, тука се наведени сите музичари кои што се поставени, тука се многу драги колеги музичари, тука се и група Седенка, моите колеги се кои што се работуваме като уди години. Ова е задната страна каде што се наведени насловите на сите 10 песни. Би кажала и би се заблагодарила на Министерството за култура што ми помогна да го реализирам воопшто овој албум,
бидејќи и го реализира во една година на, знаеме, пандемија и на криза. Овој албум беше одобрен од Министерството за култура како проект од национален интерес, што наистина многу ми е драго, бидејќи за секој еден уметник кој што работи во интерес на државата, на културата, на македонскиот народ, но и тоа како, и тоа како драго да, да биде поддржан. Така што оваа година сум повторно поддржана за реализација на три видеозаписи од три песни. Еден дека требаше да биде изреализиран и спромовиран, меѓутоа заради тоа што бевме фамилијарно во изолација еден подолг период и малце ќе го одложам изновирањето на првиот видео запис со тоа и самата промоција на целиот албум. Наместо во март ќе се случи во април, но секако дека ќе се случи, дека ќе си го добија медицинато место во републиката, оно како што јас замислам. Рековте дека промоцијата на овој албум ќе биде оваа година, но за жал не знам дали ќе можеме концертно да ве слушнеме со оглед на тоа што пандемијата навистина се продолжи. А вие овој албум рековте го снимавте минатата година. Претпоставувам дека во некои потешки услови се снимаше сето тоа со коронавирусот и пандемијата, но без оглед на тоа што не се промовирани песните, рековте промовиравте само една песна, ке може ли за нашата публика нешто ексклузивно од тој албум да ни запеете? Иако музичарите ретко пропејуваат наутро, но ке можеме ли да слушнеме нешто од тој албум или пак оно што веќе го, онаа песна која што веќе ја промовиравте, запејало Слави Пиле? Еве ќе кажам, на албумот се наоѓаат 10 песни, ќе откриеме дел од насловите, на пример, ќе се најде Легло Моме во Градинче, кој што е една добра егејска песна. Там дете има високи чардаци. Заспала ја на Јанинка. И ги оставам другите наслови за нели, да можат слушателите и гледачите да полека ги конзумираат, бидејќи сепак сакам да ги промовирам со видеозаписи. Барем, има три видеозаписи во текот на годината, останатите секако дека ќе може да ги слушнат на YouTube, бидејќи на мојот канал ќе бидат споделени, така што ќе имат прилика да се запознаат. Инако песната за Пело Слави Пиле ми е посебно драга. Првично затоа што е авторска песна на Васка Илиева, која што буквално таа ја напишала и како текст и како мелодија. И сакала се заблагодарам и на нејзината внука, господјата Душка Пангиева, која што ми возможи права за препеливање на песната, затоа што авторските песни знаеме се заштитени и истите ке треба да за истата ке треба да се добие право да се направи аранжман. И тоа беше еден цел процес низ кој што поминував, сакав да или правно бидам и на некој начин заштитена. А од друга страна сум многу благодарна на целото семејство на Васка Илиева кој што ме поддржи во првиот проект за песната Судба моја, кој што се најде на мојот прв албум, а на овој албум се најде незината песна за Пело Слави Пиле и песната Месечино ми во сестра, кој што таа и сузи ја пишува, да барем така ми кажа незината гнут. Знаеш што ти опела, би опела? Не знам. Да. Еден рефрен би бил, ќе ни биде драго да чуеме, ако сте во можност. Би сакала да прашам, значи, на некој начин сите овие песни имаат некоја приказна која што вие откривате и потоа ни ги пренесувате, бидејќи овие песни се една антологија, би рекла јас, во македонската музика и навистина е добро што со поинаков аранжман може да слушне публиката, а и да се запознае и младата публика се сето тоа. Но ако сте во можност, ќе не биде драго да чуеме да. Рефрена, потоа ќе оди токму видеото кое што го подготвивме тука со музика и се разбира со можност да го погледнеме во нашето студио, со нашите слушатели. Да, малко една песна која што ја промовирам за Пејало Слави Пиле. За Пејало Слави Пиле на бадремо под пенери
Razbudi maloj mome, uplakanom na žalenu. Progovara maloj mome, nepe i pile to kurano. Svanog sunci proklakala, i pred zora pod zaspala. Благодаря. Песна ми е посебно драга, затоа ето што ви прва онака на мојот YouTube канал, чисто како еден богат албумот, а понатаму ќе следи нешто многу по динамично разиграно и интересно од мене, така што ќе следуваат многу интересни работи и онака во најава. Ти благодариме што успеа да не вака расположиш и на некој начин да не помилуваш со твојот глас, навистина прекрасно звучеше тука и ни е драго што ти имаме тука како гостин, а верувам дека и публиката е радосна што може да те види. Во секој случај, јас предлагам да слушнеме нешто од Елена, па потоа да продолжиме со. Да, сакав да слушнеме нешто што е во соработка со групата Седенка, потоа ќе се продолжиме со разговорот, нешто што јас го ископав овде, го најдов. Дали ќе ја погодам песната, не знам, но одлично звучи и мене ми е многу интересна. Нешто со Седенка. Елена останува на линија, слушаме ние, можеме и да се запееме, а потоа продолжуваме се разбира со разговорот и со се она што го откриваме до крајот на разговорот, ќе има и малку блиц прашања сега, не може само сериозно. Дали ја погоди композиција, дали е за ова време, но не расположи тука и ние се чувствуваме одлично заедно со нашата гостинка Елена Андоновска и си го продолжуваме разговорот затоа што си имаме да си кажеме уште многу работи. Еве ќе почнеме со врската Елена Седенка. Од кога трае таа соработка и многу мене ми е многу интересно име во на групава Седенка, а сето се пее. Ете така, супер убаво прашање. Ние многу често знаеме да направиме хумор на наша сметка, затоа што групата Седенка, можам да кажам, стара веќе 14-та година. Се работи за членови на групата кои што се познаваат од многу мали, кои што почнуваат во некој состав за Седенки, односно акустичен состав за, би кажала, свирки вечерни и денски. Така започнува групата да работи и тој состав, практично поголемиот дел од составот е стандарден. Оној четворите членови за стандард во групата тој што се основачи и до ден денес се заедни. Во групата на Копи, тој е перкусионист, така што тој беше, да кажем, линкот Елена и Седенка, бидејќи тој беше веќе член подолги години. А јас ги поканив група Седенка да гостуваат во мојот прв албум, албумот кој што ме чуја да пеам, така беше и нашата прва соработка.
ТВМО индустрија, а потоа тие ме поканија да бидам јас дел од група 7. А значи јас со нив се знам долги години, но тоа се работуваме, веќе 3 години или 4 година како сме заедно. И би кажа, оние сме веќе и путни пријатели, приватно се дружиме, нели, тука сме сите заедно со семејствата, со децата, да се познаваме. И наистина е една пријатна екипа за дружба, но уште по-пријатна екипа по прашање работата и професионалноста, како се денка ги следи трендовите за свадби, бидејќи ние најчесто настапуваме на свадбени позвани. Се денка како акустичен сустав повторно продолжува и паралелно со свадбите, нели, кој што заедно ги работиме во проширен сустав, во минимален сустав продолжува со оние седенки и свирки кои што се имали претходно. Меѓутоа, за свадбите конкретно ви кажала, бидејќи јас сум дел од тие случувања, ви кажала дека ги следиме трендовите и следиме просто се што младите бараат од нас. Најчесто Супер. Го збогатихме репертуар на забавни песни, бидејќи најчесто младите барат репертуар кој што е современ, кој што буквално барат хитови излезени пред една-две години, не само на Евергрини, кој што веќе сите ги знаеме. Постојано го збогатуваме нашиот репертуар со нови песни и веќе дојдовме до еден степен каде што не барат за свирење само забавни свадби. И многу е смешно, ние сме група седенка, која што има баш онака автентично традиционално седенкарско име. А свириме свадби само со забавна музика. Така што се помеша работите, но генерално оној стил на свадби кој што се прави во Македонија, знаеме како, кој почнуваме со народен блок, па потоа со забавен блок, група седенка има за сите генерации, за сите вкусови репертуар. Што наистина е многу драго и наистина е многу работа, за жал нели последнава година стагнираме, меѓутоа тоа беше еден многу период кога да се видиме со ова нашите семејства. Јас позитивно гледам на работите, така што кога полемер време на ведам. Супер, се гледа тоа, се гледа таа врска која имате со групата Седенка. Кога и да настапувате, јас кога и да погледнам дали видеа, дали настап по телевизија, се гледа дека функционира таа Седенка и правите шоу уште кога може Седенка да работи од Мерси, All the Best, па потоа да се префрли на Дали ме сакаш, па вакви некои песни кои што се традиционални со одличен аранжман. Како и да е, како се снаоѓаш? Во студио пееш поинаква музика, на свадби Елена мора да пее и забавни, и народни, и балкански, и небалкански, и секаква музика. Дали тоа ти пречи тебе? Не, напротив, баш ми ги пуни батериите, бидејќи свадбата е едно место каде што е, да кажеме, за разлика од сцената, каде што е се по-официално, конкретно сцената на танец, е, нели, нормално се носи еден пластичен, би кажала, пристап. Сцените каде што јас настапувам како солист е нешто адаптирано во етно стил и кос, е во прашање изгледот и кој е во прашање односот према сцената и публиката, но свадбата е нешто сосема поопуштено, каде што имаме многу близок контакт со публиката, каде што на моменти исполнуваме нивни желби. Секако јас музиката и настапите ги доживувам како уметност, јас никогаш не ги сквернавам песните, онога во што се пријатно, на кој што треба да звучи, јас така ги пеам и на свадби. Меѓутоа, правам еден трансформинг, би кажала, и во стајлингот, во изгледот на свадба, нели секако што треба. А во поглед на репертуарот, како што кажа, тоа е свадбарски репертуар, веќе знаеме како и прилика кој е тој репертуар кој што се бара на свадбите, се трансформирам за време на она пауза од народен блок во забавен, навистина треба трансформирање за поставеност на вокалот, на грбото, целата една техника и еден пристап према забавните песни и народните е многу различен. Начин на интерпретација, текстовите на песните, македонски, и така што имам многу работа и многу, би кажала, заставна работа. Не е тоа едноставно да се прави. На крајот производот, нели, секогаш ние си имаме забелешки, си имаме критики, меѓутоа, генерално, секогаш кога сме биле поканети како група, секогаш биле задоволни од нас. Така што навистина ми е многу драго што така функционираме, а функционираме се разбираме на сцена со поглед. Значи, група се нека
како што кажам, се познаваме други години и дојаме само се погледнеме, за да знаеме што е следно, во които нали, те сме, си покажуваме прсти, си мапкаме, така што наистина много, много интересно и забавно да се функционира со бенд, кој што е стандарден. Тоа е особено, би кажала, привилегија за еден пејач да има со себе и бенд постојан, со кој што нема да мора постојано да се договара за некои нови работи. Јас сум пејала и со други бендови, сум била подкупанува, не сум настапувала, меѓутоа една еписта под кога се влегува во нов состав, а друга еписта под кога си имаш стандард група и работиш. Супер! Кога да ја очекуваме Елена во Прилеп, во градот под Марковите кули? Кога ќе бидам поканата, секако, искрено, минатата година имах толку многу ангажмани, за кажам и концерти, и промотивни за претходниот албум, кој што за жал не успеав контактно да го спромовирам. Беа планирани концерти из Македонија. Меѓутоа, веќе изгубив и надеж дека и оваа година ќе има. Вие претходно ме прашавте дали ќе има концерт на промоција на ЗП Славе Пиле. Јас планирав да биде тој концерт на промоција на Македонската филхармонија. Меѓутоа, не верувам дека до крајот на годинава успеам да направам концерт, бидејќи јас не сакам концерт со протоколи. Јас буквално сакам да имам полна сала и публика со која што ги комуницирам, со која ги комуницирам и со насмевка, не само со очи. Јас имам една, би кажувам, еден револт према целата ситуација, што од самиот старт до на поздравување со тупаници, од поздравување со лакти, носење маски, дистанци, навистина ми претставува револт и не сакам концертот да го реновирам со протоколи. Сакам да го промовирам со еден слободен дух кај публиката која што ќе биде расположена и нема да се плаши дали некој од некого ќе се зарази или јас ќе бидам причина за некаков кластер. Сакам да биде се тоа пуштено. И ќе почекам за тоа. За многу работи чекам, јас сум човек кој што има трпение во принцип. Така што ќе се почекам и за ова, да биде во најдобро светло она како што јас буквално замислам. Знам дека се ќе биде во ред и знам дека се ќе се оствари, но сакам да прашам некои близ прашања. Што е оно што досега на Елена и се нема остварено, а сака да и се оствари во живот? Ова е многу тешко прашање. Навистина се ми се има остварено од оние моменти. И не можеме да најдеме ништо вака нешто што се нема остварено. Имате семејство, имате кариера, имате песни, имате седенка, стануванка, свадби, се имате... Може би ќе биде тоа албум со авторски песни, бидејќи сега за сега имам само една авторска песна и годинава ќе работам на повеќе. Така што ја нека биде тоа една неоспарена жива, меѓутоа не сум толку посесивна да веднаш се оствари, ќе почекам и за тоа. Инаку да, реализирана сум како мајка, реализирана сум како сопруга, вработена сум, работам паралелно, не рикам што кажете, на солистичка кариера, така да во секој аспект сум реализирана и така се чувствувам и тоа го препознава публиката. Јас не сум ни тип на човек кој што сака по секоја цена да се наметне на публиката. Имаше еден период ме јас да годи некога што бев поканувана да снимам од дома или не знам. По секоја цена да кажам да ме има, но јас не сакам така, сакам секој што ќе се појавам да биде тоа во едно вистинско светло, да биде тоа комплетно, онака како што професионално треба да изгледам. И како така сум забележена што наистина ми е многу драго. Епа тогаш имаме неостварена желба на една наша слушателка, вика вака, ве следам од самиот почеток, голем поздрав до Елена, кога и да ја слушнам или кога и да ја гледам, сето тоа изгледа прекрасно, дали може некој сегмент од некоја македонска песна да ни отпее, за жал на почетокот малку ја слушнав, затоа што го пие путринското кафе, но сакам сега да слушнам барем уште нешто од нашата македонска народна песна. Треба да писнеме нешто од првиот албум. Една песна која што мене ми е многу драга и која што ќе кажам од кога ќе ја испеам една историја за неа. Може повели слободно. Дали памтиш, милоли бе, кога и ми е се љубевме, како два бели галаба,
Вишно високо летахме. А ова е една песна, Дали памтиш мило Лида, која што се најде на мојот прв албум и која што ме поврзува со мојот камбек, би кажала, во танец, затоа што јас имаше еден период кога се заминав во танец. И тогаш го родих мојата прво дете и сметав дека е најдобра опција да бидам професор и само тоа да го работам во животот. Меѓутоа неизмерно многу ми не достасуваше сцената и направи голем напор да се вратам по танец. Тоа беше еден период од две години кога ме немаше таму. И многу ми не прашуваа каде сум, зошто го направив тоа, меѓутоа јас повторно ја кажам, сметав дека мајчинството треба да направам толку голема жртва и да ја напуштам сцената за да се посветам на нешто друго. И се случи да се вратам во танец и мојот камбек беше токму со оваа песна. Тоа беше една песна со толку многу емоции изведена и просто гледав во публиката дека многу луѓе доплачаа. Така што ми остана онака како една многу од драгите песни во мојот живот и личи да ја ставам на албум. Инаку песната е изведена по Стадинка Палазова, тоа што исто така многу драга една од најомилените, би кажала, заедно со Вања Лазарова, заедно со вас, Клинијева Петренка по Стадина. Наша Facebook гледачка пишува прекрасно, од душа испејано, Елена Андоновска. Гордана Новомоска го напишала тоа, ве поздравува, имате уште многу лајкови за и многу срцедња за вашата изведба. Мислам дека ние исполнивте денешната програма со многу позитивна енергија и баш се чувствуваме сите овде во нашето студио и во другата канцеларија која што ни е во другата просторија. Внимателно се следи разговорот затоа што и внимателно се пее. Благодарам многу, јас искрено волку рано немам настапено. Сега продолжувам од тука на работа, одам да се распојам во танец и да продолжиме со она што ни е таму зададено како активност, а периодот што предстои влегуваме во студио и снимаме неколку кореографии заедно со оркестерот, така што многу работа. Ова беше, да кажем, еден вовед во она што ме чека денес и а тоа е многу пеење. Се извинувам што не можам повеќе да отпеам и да на истина рано и ова, повторно ќе кажам, ретко го правам. Наопрено ете на барање на гледачите, едно задоволство од моја страна, начин да ги поздравам, најдобар начин е да се здравам со песни. Супер, баш ни е мило кога е така и знам дека те очекува напорна работа и денеска. Пред да го завршиме разговорот, само накратко, што си посакуваш себе си во преостанатите месеци од оваа 2021 година и што мислиш дали ова цела ситуација ќе ви изводе вас, естрадните уметници, музичарите, повторно на површина, затоа што на народот му треба музика, му треба расположение, без разлика дали некој пее народна, забавна, странска. Нашиот менталитет сака добро друштво со добра музика и одлично расположение. Јас посакувам оваа година барем да имам една убава квалитетна видеопромоција на неки видеозаписи кои што неке ги најави. Се надевам дека ќе ги реализирам. Иако многу разговори слушав во текот на минатата година дека не е време за музика, дека не е време за пробирање на нешто ново, јас би кажала дека посебно македонскиот народ е оној кој што знае во тага и во тажни моменти, во сретни моменти, да ја бара музиката. Народот од секогаш слушал пеел и на погреби, и на свадби. Така што би кажала, иако никој од нас не е со душата нели ведра за испремна за радости, јас сепак ќе работам на музиката и сепак ќе придонесувам на некој начин барем да го расположам македонскиот народ и во едно вакво време, би кажала, не време. Така што да, сите мои колеги од естрадата, што да кажам, ја знаеме дека ситуацијата каква е, не би ја разговарала, не би ја коментирала, иако јас искрено финансиски не сум оштетен, бидејќи јас сум вработена и оставам нели сите во мене целата она помош која државата ја пружа на моите колеги од естрадата да биде за нив, бидејќи навистина
не ми е толку потребна, има колегите што буквално живеат само од ова, живеат од настапи од свирки, така што би сакала на најбрз можен период, нели секако да се изгрупат протоколи, да можат да работат и да некако бидат и они исполнети задоволни. Така што поздравам сите мои колеги и поздрав до целата јавност, слушате само македонска музика и сакате македонска рописна. Елена, јас ти благодарам за тоа што одвои време да бидеш дел од нашата програма на нашето радио кое што функционира во Пелагонија. Се надевам дека ова ќе биде првиот од многуте разговори кои што ќе ги имаме. Се она што е актуелно и ново, ние те следиме, те пратиме, случувањата кои што се вртат околу твојата кариера. Ти благодариме уште еднаш и искрено од срце благодарам што ни го распеавте студиото од Сабајле, ни донесовте многу позитивна енергија и има многу реакции преку нашата радиостаница и на Facebook. И имајте убав остаток од денот, каде и да сте, едноставно чувствувајте се позитивни и работете го на што го сакате. Поздрав и до вас, ви благодарам многу за поканата, наистина убаво ми почне утрото и се надевам дека убаво ќе вижи и целиот ден. Поздрав уште еднаш до сите слушатели, до следно слушање и гледање. Така е, благодариме, ние си продолжуваме со музика и со нашата програма и благодариме за учеството на Елена и секако повторно група 7ка за убаво расположение, продолжуваме и понатаму 96.8 FM, слушаме еден народен сплет и прекрасните македонски песни во изведба на овој ангелски глас. Поздрав до Елена. И бејаро понеа, постој моме почекај да ти речат два збора. Бегиди моме убаво, бегиди се в до голема. Бегиди моме убаво, бегиди се в до голема. Дадеш провода да олада срцето, се измами момето, му подаде стомнето. Бегиди моме убаво, бегиди се в догоре.